Последните авиобилети за линијата Скопје-Софија се продаваат за летот на 16. мај. По тоа веќе ги нема. Според веб сервисот на бугарската авиокомпанија Гуливер, која се обраќа на оваа линија, сите понатамошни летови се распродадени. До Гуливер ги повлекува од продажба билетите за оваа авиолинија, тврдат бугарски медиуми. Била нерентабилна, оти во авионот постојано имало едноцифрен број патници, а некогаш екипажот бил побројен од патниците. За сега официјално известување од Гуливер нема, па се уште е нејасно дали ова е трајно прекинување на линијата или турбопропелерскиот авион АТР-720-600 е привремено приземјен. Без одговор на ова прашање и македонската влада, која упатува на авиокомпанијата, оти летот не бил поддржан со народни пари. Во однос на авиолинијата Софија Скопје ве информираме дека авиокомпанијата која го оперира овој лет нема склучено договор за финансиска поддршка со владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски. Според информациите со кои располагаме, авиокомпанијата има одобрено термини за полетување и слетување и во текот на овој месец. Сепак надеж дека летот ќе преживее остава шефот на дипломатијата Бујаросмани Росмани, според чии информации во тек биле преговори меѓу Гуливер и владата за поддршка на авиолинијата. Кога го разгледувавме ова прашање, разговаравме за две опции. Првата опција беше да биде целосно комерцијален лет, а втората опција да биде субвенциониран од страна на владите при што Република Бугарија ја презеде обврската за субвенционирање. Мислам дека првата фаза беше обид да се види комерцијалната рентабилност. Летот до главниот град на Македонија ке остане и по 15. мај, потврди доцна попладнево Министерот за транспорт на Бугарија Николај Сабев. Операторот на летот е пред промена, кратко прокоментира тој, демонтирајќи ги при тоа информациите дека авиокомпанијата Гуливер ги прекинува редовните летови меѓу Скопје и Софија. Ова е четврти обид да се воспостави редовна авиолинија Скопје Софија, а е дел од мерките за зајакнување на разнешената доверба меѓу двете земји, откако нивните влади имаат нови шефови. Бугарија се уште го блокира од почнувањето на ЕУ преговори со Македонија. Работните групи составени од министерствата на двете земји секоја недела се среќаваат во обид да ги доближат ставовите. Сепак неофицијални владини извори за ТВ24 брифираат дека ако преговорите не стартуваат во јуни, Работата на министерството и работните групи може да се замрзне на подолг период.